Вештачката интелигенција мора да му служи на човештвото и таа не смее да задира во човековите права. Токму затоа Македонија ја потпиша Рамковната конвенција за вештачка интелигенција на Советот на Европа. Документот ги надополнува постојаните меѓународни стандарди за човекови права, демократија и владеење на правото и има цел да ги пополни сите правни празнини што може да произлезат од брзиот технолошки напредок. Се наоѓаме среде технолошка револуција, поттикната од дигитални технологии, каде што вештачката интелигенција брзо се развива, побрзо од демократските заштитни мерки. Вештачката интелигенција веќе го обликува начинот на кој носиме одлуки, институциите и довербата, и одговорот не е да покажеме отпор на оваа трансформација. Потпишувањето на договорот овозможува државите да ги приспособат мерките во согласност со своите правни и институционални системи, при тоа почитувајќи ги универзалните стандарди. Граѓаните ќе имаат поголема заштита на приватноста и личните податоци, како и пристап до ефективни правни лекови доколку нивните права бидат повредени. Да ги избегнеме ризиците, но пред се да ги искористиме придобивките за подобри јавни услуги, поефикасно правосудство и посилна демократија, порача Филков. Инаку, конвенцијата беше усвоена од Комитетот на министри на Советот на Европа во мај 2024 година.